Радица Јованова е новиот ученик на генерацијата 2014-2018 во Средното општинско училиште „Ванчо Преќев“ во Виница. Таа е од Зрновци, но тинејџерските години ги поминала во училиштето во Виница. Нејзиниот четиригодишен труд и посветена работа во училиштето ја донесе најголемата сатисфакција да биде првенец од 126 матуранти кои ја завршуваат четвртата година. Мојот успех се должи на континуираниот успех во овие 4 години и освоено некои награди на регионално ниво и учество на меѓународно и државно ниво. Што планираш понатаму? Кои се твоите планови? Понатаму планирам да се запишам на градежен факултет и се надевам дека ќе постигнам уште поголеми успеси. Покрај Радица, како најдобри ученици беа прогласени Верица Иванова и Сашо Донимски. Од оваа учебна година училиштето ќе доделува практично по три награди, вели директорот Тихомир Тасев. За прв пат сега на патронниот празник, бидејќи може слободно да кажам дека конкуренцијата беше тесна, критериумите беа добро утврдени, избравме три ученика на генерацијата, значи прво, второ и трето место. Околу наградите на самите ученици, во соработка со Ротари клубот од Кочани, од Виница, наградите ќе бидат доделени, значи ги доделува Ротари клубот, тоа на вечер кој што ќе биде организирана од Ротари клубот, во јуни месец ќе бидат доделени парични награди на прво, второ и трето место. Во Средното училиште во Виница последните наставни часови ги завршува 54-тата генерација матуранти, кои деновиве го славеа и своето полнолетство. Само таа матурска вечер го заокружија средното образование и сега се во тек одржувањето на матурските испити. Матурските испити започнуваат на 2 јуни со полагање на странски јазик и на 9 јуни со полагање на мајчин, односно македонски јазик. Понатаму следуваат и другите останати предмети. За се тоа се дефинира, односно се заврши негде во средината на јули месец. Оваа учебна година од генерацијата 2014-2018 завршуваат 126 матуранти, од кои мнозинството се со гимназиско образование, но и со дипломи за завршено стручно машинско, текстилно и сообраќајно средно образование.